Кафеави или бели јајца се вапцуваат за Велигден? Оваа дилема е активна за голем процент на домаќинки пред секој Велигден. Токму и затоа на шест дена пред Велик четврток ова прашање го поставивме на градскиот пазар во Штип. Домашни си имаме ние наши, и бели и кафени, мешани се нашите. Така, кој почесто ги вапцувате, кој подобро се вапцува? И па зависи до бојата. Светлите треба у боја што се со светли, а црвените темни. Бели купуваме. Бели. Знаете ли која е разликата меѓу белите и кафените? Па подобро се вапцуват белите, затоа земам белите. Кафени. Што е разликата помеѓу нив? Па кафените пофаќат бојата. Иначе, јајци си јајци. Што за ова велат продавачите? Вели, они бараат и повише бели јајца, ма кафените и белите јајца исти јајца. Значи нема проблем дали да земеш бело или кафејано, исто јајце. Тоа е, но, мислам, зборам за селските јајца, домашно јајце е тоа. Така, за што се разликуваат, знаете ли? Па не, тоа зависи од кокошката. Кокошката, нели, од тие поцрвените носат потемни јајца, а бела кокошка побело јајце. Во основа, истражувањата потврдуваат дека разлика помеѓу белите и кафеавите јајца нема, но во некои земји како САД кафеавите јајца се поскапи, па често се сметаат за поквалитетни, поздрави или повкусни, но бојата на јајцето ја одредува бојата на кокошката. Сепак, разлики можат да се најдат ако ги споредиме јајцата од слободен достап со комерцијалните. Во помали фарми кокошките лежат помалку, јадат повеќе и имаат поголема слобода на движење, што влијае на изгледот на јајцата внатре. Колку е поинтензивна бојата на жолчката, односно колку е потемна портокаловата боја, толку се поголеми шансите да ги снесат кокошки од слободен опсег. Дополнително, јајцата од слободното производство се малку потешки од јајцата купени во продавница и имаат подебела лушпа. Последниот пазарен петок во Штип пред Велигден задоволителен и за купувачите и за потрошувачите. Велат, производи за сечиј буџет има, а побарувачката е голема. Денешниот пазарен ден за најбараните производи ги нудеше следниве цени. Компир од 40 до 60, кромит 80, морков 30, домат 80, краставица 75, лимон 60, банана 70, мандарина 80 и кива 50 денари за килограм, како и јагоди 100 денари за канче.